Изградба и обнова на над 200 километри автопат. Почеток на градежните работи на три експресни патишта во должина од 100 километри и изградба и реконструкција на уште 37 регионални патишта, најавија од Министерството за транспорт и врски. Во тек е изградбата на новиот автопат Демир Капија – Смоквица, кој ќе го завршиме оваа година, потоа автопатот од Миладиновци до Штип и од Кичево до Охрид, кои очекуваме да завршат во 2018 година. Во текот е реконструкција на автопатите од Смоквица до Гевгелија и од Куманово до Миладиновци. Исто така овие ќе бидат завршени оваа година, а делницата од Неготино до Демир Капија, која што почна да се реконструира минатата година, ќе биде готова во 2018 година. Оваа година ќе започнеме и со реконструкција на автопатот од Велес до Градско во должина од 20 километри и од Скопје до Куманово во должина од 22 километри, инвестиција од речиси 7,8 милиони евра преку ИПА програмата. Во тек е проектирање на нови два автопати од Гостивар до Кичево и од Скопје до Блаце. Ќе започне изградбата на три нови експресни патишта, и тоа од Штип до Кочани, Штип – Радовиш и од Ранковце до Крива Паланка, за што ќе се инвестираат околу 250 милиони евра, а ќе се распише и тендер за проектирање за изградба на експресен пат од Битола до граничниот премин Меджитлија. Во делот на регионалната мрежа, во моментов се работи на четири патишта, а ќе започне изградбата и санирањето на уште 37 регионални патишта, инвестиција од околу 55 милиони евра, велат од ресорното министерство. Ќе се осветлат повеќе делници и клучки, а ќе се изградат и санираат и неколку мостови, најавија од Јавното претпријатие за државни патишта. Изграда на мост на река Пчиња кај Коњаре, санациони работи на мост на река Коселска Охрид, санациони работи на река Пчиња кај Куманово, изградба на мост на река Луда Мара Кавадарци, изградба на мост на река Бабуна Богомила, санациони работи на мост на река Вардар кај Удово, санациони работи на мост на река Лакавица кај Неготино. Од ресорното министерство информираат дека ќе продолжи обновата на 47-те улици кои што беа уништени во поплавите минатата година.